Комисијата за еднакви можности при Советот на Обштина Берово денес ја одржа својата прва тематска седница, на која освен советниците од Советот, учествува и раководители на институции од Обштината. Темата на денешниот состанок беше родовиот концепт идентификување на потребите и развивање на стратегии на заедницата. Во улога на ментор на состанокот беше Слободан Коцев. Комисијата за еднакви можности во состав на Советот на Обштина Берово отпочна еден проект, менторска програма, и во рамките на оваа менторска програма денеска се одржа првата тематска работилница на тема родовиот концепт, идентификување на потребите и креирање на стратегии во заедницата. Тематски ментор на оваа работилница беше господинот Слободан Коцев, кој што ја водеше работилницата. Исто така, на оваа работилница беше присутна и госпогијата Афродита Хаджијаха и Мери, која што присутните подобро ги запозна со менторската програма. Како што беше истакнато на состанокот, најголеми проблеми во оваа област е семејното населство и методите на кои треба да се даде поголем акцент, за да се намали неговото учество во животот во обштеството. Она што пак е индикативно во општината е фактот што околу 40% од собствениците на фирми се лица од женски род. Одлуката на жените да стануваат фармери го оправдува фактот што субвенциите од државата се поголеми за жените. Но од друга страна пак ја најавува потребата од зајакнување на свеста кај жената за надминување на спротивностите, како сопруга и мајка со бизнисот, за таа да биде и успешен стопанственик. Исто така, жената фармер треба да ги добие и сите информации. За менторската програма зборуваше Афродита и Мери. За прв пат се реализира во Република Македонија. Е програма која е финансирана од Обединетите нации, Фонд за развој на зајакнување на жените, но се реализира тука во Македонија преку Македонско женско лоби, Институт Евробалкан, со стратешки партнер Комисија за еднакви можности при Собрание на Република Македонија. Програма има опфатено 22 општини и вклучено 36 ментори, кои доаѓаат од академија, значи од високо образование, од невладени организации и од општини, значи практичари. Како таква програма има за цел да ја зајакне улогата на Комисија за еднакви можности и да поддржи општините да дават услуги, кои услуги ќе бидат поприхватливи и по одговорни кон барањата кои и потребите и од жени и од мажи во таа општина. Веќе во наредниот понеделник е закажана и втората тематска сесија на Комисијата за еднакви можности при Советот на Општина Берово.